Најмалку 20 деца од двете штипски градинки Астибо и Вера Циревири Трена, две воспитувачки и една негователка од денес се во 14-дневна изолација, откако кај две од вработените е констатирано присуство на коронавирусот. Една воспитувачка која што вчера не беше на работа, поради тоа што имаше закажано тестирање за ковид-19, заедно со нејзиниот сопруг, е позитивна и по консултации со епидемиологот од Центарот за јавно здравје, групата од 12 деца, заедно со воспитувачката и негователката, се ставени во 15-дневна изолација. Имаме позитивна негователка во објектот Росица. Децата се во изолација, во 15:30 имавме дезинфекција од страна на Центарот за јавно здравје, така да сите мерки се преземени за заштита на животот во градинката. Протоколите не дозволуваат мешање ниту на децата, ниту на вработените од различни групи, поради што е спречено вирусот евентуално да се пренесе и надвор од изолираните групи. Анкетите епидемиолошки не укажуваат на тоа дека други вработени имале контакти ризични со вработени, така да сега се преземени сите можни мерки, превентивни, согласно протоколите, а за понатаму, еве, ние и како општина и како кризен штаб ќе бидеме во постојана комуникација со директорките и ќе следиме ситуацијата. Во текот на денешниот ден извршена е целосна дезинфекција на градинките каде е констатиран вирусот. Ова се први случаи на појава на ковид-19 во штипски градинки. Претходно слична ситуација имаше во Свети Николе, Виница и Чешиново Облешево.